Му се радуваш на огнот, но не и на пожарот. Му се радуваш на домот, но само кога е безбеден. Полиси за домаќинство на Осигурување Македонија. Сега со подобрени услови. Столе, пројде што пројде. Шпанија, утре со Чешка. Дали сте подготвени? Па добро, се спремаме за Чешка, знаеме што не чека. Знаевме и против Шпанија, но ете како испадна. Лошо влеговме во таа утакмица, тоа е натпревар и многу продадени топки, многу и лошо влеговме во натпреварот и тоа со Кире малце не исече и после тешко да се вратиш и ете. Добро. Со Кире ситуацијата е неизвесна, дали тоа се одразува сѐ уште на вас како екипа? Нормално дека ако игра Кире, не игра, не е исто. Мислам, ако не игра, мислам дека екипата е спремна да го поднесе тој товар. Има тука искусни играчи, играчи кои биле на многу првенства, мислам дека може да го поднесеме тој товар и мислам дека имаме реални шанси со Чешка. Чешка сепак ќе ни биде клучна утакмица за да продолжиме понатаму. Нормално, значи, натпревар по натпревар, мислам дека со Чешка сега тоа ни е финале, треба да се спремиме, треба да се врати тој дух што не красеше у првата рунда. Мора да играме подобра одбрана, да се враќаме, да се бориме и тоа ни е шансата. Од мене фала ти. Против Чешка имаше играно неколку натпревари, и на големиве натпреварувања и во квалификациите. Игравме пред неколку месеци. Што е онаа разлика во однос на Чешка во квалификациите и сега овде на првенството? Па ете, ја победија Данска, но ова првенство имаше неколку такви изненадувања. Мислам дека малце им е сменета играта, играат малце поискусно, по се цврсто во одбраната. Ние игравме последниот натпревар, ги победивме 15 разлика, ама тоа не е мерило, тоа е друг натпревар. Ова е првенство, поголем притисок, како што кажав, мислам дека имаме реални шанси за победа дури без Кире, ама за тоа треба да дадеме сите 200%, гранитна одбрана и лесни голови.